Синоќа нешто по 20 часот се слушнала детонација во непосредна близина на објектот на СВР Тетово. По увидот утврдено е дека детонацијата е резултат на непозната експлозивна направа и, како што информираат од полицијата, не се работи за бомба. Сѐ уште не е утврдено ниту кои се сторителите, ниту пак кои им биле мотивите. Тоа што можеме да кажеме е дека во периодот помеѓу 20 часот и 20:30 беше пријавено и во Тетовската и во Кумановската полиција дека надвор од полициските станици, значи не станува збор за округот на полициските станици, дека биле слушнати детонации. Веднаш откако случајот беше пријавен, излезено е на лице место, отпочнат е увид во присуство на надлежен јавен обвинител, подигнати се траги кои што се дадени на вештачење, ниту една полициска станица воопшто не е оштетена, значи нема никаква материјална штета, ниту пак биле доведени во опасност. Од првичните анализи, ќе повторам, значи, сѐ уште вештачењата се во тек, од првичните анализи многу веројатно е дека не станува збор за бомби или рачни бомби, како што првично јавија одредени медиуми. Во инцидентот нема повредени и нема позначителна материјална штета. Екипи за антитероризам на Министерството за внатрешни работи, СВР Тетово и јавен обвинител извршиле увид, а од местото се подигнати траги за вештачење. Истрагата треба да ги посочи сторителите и мотивите за овој акт.